Крајниот законски рок за исплата на грозјето од страна на винарите, 30 април, измина. Официјално од Државниот земјоделски инспекторат потврдуваа дека законот не го испочитувале сите винарски визби и дека од ланската реколта исплатени се од 60 до 65 проценти. Останатото грозје на лозарите најмногу е предадено во визбата Повардарие, околу 20 милиони килограми сѐ уште не е исплатено. Или ќе затворат тие винарски визби, или ќе исплатат. Ако он немат тие винарски визби пари, кај му се парите? Две години, три години. Виното е продадено. Да ги затворат, а владата да преземе мерки да ги плати грозјето. Ја имам продадено негде околу 30 тона во Повардарие и немам, за 2010 ми е исплатено и 2009, а и 2011 немам динар земено. Од Земјоделскиот инспекторат најавија дека неделава на околу 20 винарски визби ќе им се одземе лиценцата за работа. Досега веќе на 22 винарски визби им е одземена лиценцата за работа. Од инспекторатот се прашуваат како тоа при зголемен извоз на вино грозјето не се плаќа и предлагаат да се смени законот за вино, каде критериумите ќе бидат приближно исти со законот за тутун, бидејќи ваквото однесување на винариите им го дозволува законот за вино.